Со кеси и ракавици на рацете, жителите на Стопански двор покажаа како љубовта кон природата и околината треба да започне со промена на свеста на секој граѓанин. Природното богатство кое со години се претварало во дива депонија, денес почнува да се преобразува во место што граѓаните сакаат да го зачуваат. Иницијативата заедно со комшии ја започнува холанѓанец со македонско потекло, кој пред неколку години се преселил во Македонија и полека неговата приказна ги буди соседите и ги мотивира да се грижат за нивното живеалиште и да започнат акција за чистење. Пред 12 години, кога живеев уште во Холандија, пошто сум роден холанѓанец, татко ми беше под умирање, пред смрт и мајка ми е од Македонија. И тука се заљуби со неа, а не само со неа, него и со земјата. И он имаше многу кратко и сакаше уште еден пат да се поздрави со нашето сонце и да му каже на Бог колку е убава нашата земја. И викам, ако некој странец, како татко ми што е роден во друга земја, толку може да ја сака земјата Македонија, зашто ние да не се трудиме и да ја направиме квалитетен земјата за живење? Жителите на Стопански двор велат дека проблемот со дивото фрлање отпад со години се повторувал, најчесто од луѓе кои доаѓаат од други населби или од сопствениците на викендиците. Но сепак, во соработка со општината, тие целат кон системско решение за овој проблем да не се повтори. Ние сакаме да доставиме камери заедно со општина во соработка и да следиме кој вистински фрлја ѓубре и да може да се казнат. Ја мислам, како Safe City да функционира, стварно нашата земја ќе света. Без нив, ово све што чистиме, све што правиме, немаше да постигнеме. Нашиот градоначалник од Ѓорче Петров, Александар, толку е активен човек и толку е вклучен со нашиот квалитет и еве и денеска и утре пратал екипа. Една иницијатива, неколку луѓе и желба за подобра средина се покажале доволни за да се разбуди свеста кај целото маало. Жителите со порака до сите граѓани: најдете иницијатор и почнете да земате одговорност само за вашата улица. А кога на тоа ќе се придружат соседите и институциите, за многу кратко Македонија ќе стане најубава земја за живеење од цел Балкан.